Наместо најавените 400 економски раст, скоро преполовен на 2,3%. Помалку пари за капитални инвестиции, но подлабок минус, односно поголем минус во државната каса. Рибалансот го усвои владата, сега останува да го гласаат претениците, но овој пат без опозицијата. Добро вечер. Вечер во мои гости, универзитетскиот професор Маријан Петревски. Добро вечер. И Горан Рафаеловски, бизнисмен. Добро вечер. Рибалансот во фокусот, ќе разговараме и за актуелни теми, но просто за почеток, дали новиот министер Кирил Миновски го стопи оптимизмот на неговиот предходник Ставревски со рибалансот? Јас би рекол дека оптимизмот е одамна стопен, уште со почетокот на политичката криза пред година и пол, така што ребалансот го гледам само како една рефлексија на тој стопен оптимизам. Уште од подамна експертската јавност дискутираше дека проекцијата за растот е превисока во дадениот контекст и она што го гледаме за дадениот момент е реалистично, преполувањето на проекцијата. Иако по моје мислење мислам дека со ребалансот малку се избрзува во смисла на тоа дека ако ребалансот се правеше да речеме после летото, веројатно ќе мораше да се прави на база на уште помала проекција, така што приходите ќе требаше да се планираат веројатно уште пониско или евентуално да се проектира повисок дефицит. И сега како впечаток имате новиот министер, дека е реален или оптимистичен исто? Видете, за моментот мислам дека е реалистична слика она што се представува, меѓутоа голема е веројатноста дека тоа ќе наложи повторно преиспитување на буџетската каса веројатно по летото, особено откако ќе имаме јасна слика за она што се случувало во вториот квартал. Значи ние знаеме отприлика дека економијата прилично застана во вториот квартал споредено со првиот, но кога ќе ги имаме податоците во септември, мислам дека наголемо ќе се отвори потребата за понатамошна надолна корекција на растот и на приходите. Рафаеловски, вие како бизнис, како го гледате всушност првиот потек на новиот министер Миновски? Условен. Доби каса без пари, потекот е условен. Исто така му е условено дека не може да направи ребаланс како што треба, туку прави некој среден ребаланс кој ќе го смени во септември или во октомври. Мислам, тоа е повеќе од јасно. И овој не може да се исполни. Најголем проблем е во Република Македонија, каде што јас повеќе пати го кажувам, што имаме константен пат на потрошувачката во Република Македонија, што се гледа преку приходите од ДДВ-то, значи тоа јасно се гледа. А вие кои имате константен пат на потрошувачкот, значи имате константен пат на индустрија и на стопанство. Константен пат. Мене само не ми беше јасно на почетокот на годината храброст на гувернерот на Народна банка со изјавите дека се стаса до таму со проекцијата. Мислам, ако не беше партиски налог, тогаш е многу несериозно од негова страна. Ако е партиски налог, тажно е за Македонија што и гувернерот е партиски човек. Иначе, за друго, не знам што да кажам повеќе во таа ситуација. Очекувам уште поголем, уште еден ребаланс, уште поголемо кратење. Ние одамна велиме дека немаме пари, одамна велиме дека стопанството не работи, значи ова не е прв пат, не е втор пат, не е трет пат. Јас две години зборувам. Еден период сакав наместо да зборувам за економија и за воопшто за развој во Република Македонија, само да ги натерам луѓето да почнат да се смеат и да го живеат животот и дека ќе преживееме. Знаете како ќе преживееме? Едноставно сме преживеале, ќе преживееме. Па сега дали ќе пропадне некој горан во бизнисот или ќе пропадне некој друг, голема работа, не е тоа воопшто важно, значи поединците не се важни, Македонија ќе преживее и народот ќе преживее. Тоа е сигурно. А кризата во политиката се решава на долги патеки и кога сакате да решавате криза во политиката, гледате другиот да го фатите на кондиција. Кога во бизнисот работите на кондиција, ќе остане пепел на двете страни. Значи, тој што ќе пропадне, а тој другиот уште е во потешка ситуација, зашто мисли дека нешто останало, па ќе го реизгради, уствари гради на тотална рушевина, подобро и тој да се преориентира, да почне од почеток и од поново. А нас веќе долго време не држат на кондиција, мислам, сериозно долго време не држат на кондиција. Па и најдобриот њурец, оние што по 150 метри задржите го уште 30 секунди, ќе умре. Па и ние сме тука некаде.
Добро, но просто гувернирот Богов, да, извинете, професора, гувернирот Богов во април се поправи, ако може тоа да се каже поправување. Се поправи уште повеќе пати. А треба ли да се поправа? Но добро, излезе не, со да реални, значи, излегува две сценарија. Имаше едно реалното сценарио и предходно. Треба ли да се поправа? Што, кого од стопанството да седнеше да не прашаше, ние ќе му кажавме колку можеме. Добро, ова е на реалистична слика, бидејќи замрзнатоста на приватниот сектор се гледа уште во податоците за 2015 година. Кога владата виде кон средината на минатата година дека политичка криза веќе врши значајно влијание врз приватниот сектор, она што го направи се обиде да го неутрализира тоа со значајно зголемување на јавната потрошувачка. Значи, ако ги гледаме податоците во втората половина од 2015, јавната потрошувачка придонесува за тој раст со може би 50-60%, а во предходниот период придонесувала со многу малку. Е сега за 2016 година гледаме дека во првиот квартал се откажала од такво интензивирање на јавната потрошувачка, меѓутоа сега буџетот дава едни поинакви сигнали. Зборувам за ребалансот на буџетот. Ако ја погледнеме структурата на ребалансот, забележуваме дека тековните расходи растат, што може да е повторен сигнал за интензивирање на јавната потрошувачка во услови кога приватната потрошувачка инвестициите се многу ниски поради оваа замрзнатост за која што зборува господинот Рафаеловски. Дали просто нас јавната потрошувачка ни е алтернатива за да испорачаме раст? Видете, јавната потрошувачка не може да даде робустен раст. Робустен раст може да дојде од приватниот сектор. И подолго време, дури пред почетокот на политичката криза и кога бевме во глобалната економска криза, ние зборувавме дека постепено фискалната политика треба да го препушта местото како носител на растот на приватниот сектор. Меѓутоа, тоа до овој момент не се случи, дури имаме еден обратен процес да се повеќе таа станува доминантна фискалната потрошувачка во водењето на растот, и тоа е спротивно на она што владата го напишала во фискалната стратегија. Да, ќе зборуваме за фискалната стратегија. Јас ќе ми дозволите, сакам од ребалансот да прочитам еден дел, каде што се вели на почетокот на второто тримесечје од годинава се зголемија ризиците во однос на предвидениот раст на економската активност како последица на пролонгирањето на домашната политичка криза која се очекува да се одрази неповолно врз довербата на економските субјекти да се рефлектира преку зголемената воздржаност од инвестиции и потрошувачка. Рафаеловски, вие еднаш дадовте една изјава, ми се чини може би во студиото бевме тука или се снимавме некаде, каде што велите дека македонската економија е жилава. Дали уште мислите дека е македонската економија жилава? Па зарем не мислите дека после две години на се тоа што ни го прават, ни уште живееме дека не сме жилави? Значи, ние сме исклучително жилави, ама и жилавост има граница. Знаете како, се може да растегнувате, ама има горна граница на пукање. Ова е горната граница на пукање? Не, веројатно горната граница на пукање ќе даде на крајот на година така продолжилак. Мислам, тоа е моје размислување, и горната граница на пукање ќе дојде некај јануари, декември, јануари, февруари, кога, ако ова продолжи вака. Значи, ако ова продолжи вака. Јас веќе немам апсолутно разбирање за ништо што се случува во економијата, или имам непознавање. Ајде да кажам, ако одличен аспект имам непознавање, бидејќи ниту еден параметар не ми е реален на оно што се случува во економијата. Апсолутно ниту еден. Супер е кога владата сака да зголеми потрошувачката, во бизнисот треба да се радува заради тоа што тоа што ќе зголеми потрошувачката ќе внесе повеќе пари помеѓу граѓаните, граѓаните ќе трошат малку повеќе пари, и тоа на краток рок решава проблем. Ама кога го решавате тоа на 25 годишен рок така и на тој начин, тогаш тој рок од 25 години доведува до тоа да го биете стопанството. После политичката борба ви е беспредметна, заради тоа што ако немате стопанство, ќе немате кој да ви произведува приходи, ако немате приходи, нема потреба да имате држава. Нити пак да се борите за да ја освоите, да ја освоите власта, нити пак државата. Значи, ние од стопанството се молиме, значи се молиме, и донесовме дури еден заклучок на комора сега, јас ќе го кажам пред време, каде што ќе побараме празна столица за економија. Не треба ниту да имаме право на глас во влада, ниту ништо. Туку ќе побараме празна столица за влада за економија, каде што еден од ние што ќе кажеме од стопанството, собрани сите на едно место, ќе биде контролор на сето тоа што се прави од законски измени до директен контакт, што
која влада сака да направи. Второ, 15 години се молиме да имаме долгорочен развоен бизнес план, а не програми на 4 години или немање програми на 25 години. Значи 25 години немаме партија која нема програма за економија, него има нафрлени податоци. Оваа влада има програми кои на 4 години ги надоградуваме, имаме 100 чекори, 105 чекори, 1500 чекори, 3000 чекори на крај вдол. Значи, не не прашале ниту еднаш сериозно што треба да направиме, нити пак да седнем. Ама се извинувам, значи, како не ве прашале сериозно, оваа влада се промовира просто и бизнисот стои заднеа на делот пресконференциите, каде што тесно соработува, со вас стално е во слух на бизнисот, но оние потреби што треба, вие сега барате и формално присуство. Да, и формално присуство, бидејќи од сликањето до сега не се доби ниту еден економски параметар сериозен. Може поединците нешто да заработиле, но генерално економијата не. Вие не им верувате на економските параметри? Да ви кажам, економските параметри се статистика, а со статистика и со бројки знае да се игра. Политичката состојба има одраз и врз приходната и расходната страна. Сега јас пак ќе се вратам на рибалансот и на она што е наведено, баш го читав во детали. И владата вели се крати од расходи 13 милиони, а приходите ги намалува за 29 милиони во однос на сегашниот буџет, или од трошењата негде му доаѓа 0,4%, додека од другата страна за 2%, а во исто време го зголемува буџетскиот дефицит. За секој дел ќе зборуваме поединечно, но јас ве прашувам дали во ова има економска логика, во овие потези се намалува овде за 0,4, ваму за 2%, ваму се зголемува минусот. Каква е економската логика? Па зависи што сега да постигне владата. Значи, вас, во случајов, јас... како економист, кој ви е впечатокот дека сакаат да го постигнат? Мојот впечаток е она што го кажав претходно, дека повторно во игра се враќа интензивирање на јавната потрошувачка со цел колку толку да се компензира она што недостасува, било каква активност од приватниот сектор, и тоа го гледам токму во сегментот каде што тековните расходи растат, капиталните се кратат и за сметка на сето тоа се оди со уште повисок буџетски дефицит, кој што сега се отвори прашањето како ќе се финансира, и знаеме ќе се финансира со нова евроврзница, но не знаеме во колкав износ. Ќе разговараме за евроврзницата, просто емисијата ја снимаме, ја се надевам дека може би додека не се емитува, може ќе не претркаат и евроврзницата, веќе ќе биде издадена. Но, Рафаеловски, во рибаланс од нудер се капиталните расходи, се посега да се скратат 45 милиони евра. Од друга страна, мајските податоци за извршување на буџет, ако се гледа реализацијата на капиталните расходи, во однос на сегашниот буџет, негде околу 20%. И сега, актуелниот министер Кирил Миновски изјави дека интензитетот во реализацијата на капиталните инвестиции е забавен поради на два пати најавуваните избори и потоа одложуваните. Како го оценувате потекот за да се скрати од капиталните инвестиции? Нормален. Сосема нормален. Значи, вие мора да разберете дека сегашниот министер дојде во ситуација каде што гори. Поранешниот министер правеше буџет за избори. Прв пат и втор пат. Имаме енормна потрошувачка на средства во месец мај. Што стално се случува пред избори, кога се спрема партијата што владе да оди на избори. Значи, имаме енормна потрошувачка. Новиот министер дојде во ситуација каде што доби не жежок костен, туку жежок јаглен и по некој костен во јаглен да го извади, ако може да ја направи ситуацијата така како што е. Јас ниту, значи, го познавам, ниту ги знам капацитетите. Значи, ги знам капацитетите, ама сепак ситуацијата во која што дојде му е скоро невозможна. А дека е волшебникот од Оз, јас не верувам, исто така. Значи, тоа што го направи, можеше и повеќе да скрати, и ниту еден од стопанството немаше да му замери. И она чисто плачење дека капиталните отишли и така натаму, луѓе бре, ние нашиот буџет 25 години 80% за останати трошоци, кои се плати и пенсии. Значи,
како да ви кажам, кога сме имале ние развоен буџет? Дали некогаш јас сум видел развоен буџет во Република Македонија? Ако го видам, многу ќе се изненадам и ќе видам запрепастен. Значи, Република Македонија за 25 години на економско поле постигна многу малку. Фала на Господ што се сетија да ги прават автопатиштата, што ќе мртне економијата. Фала на Господ што го направи аеродромот, што дефинитивно се покажува како потек. Фала. Значи, добро е што нешто се мрдна во правесна инфраструктура, енергетика и она земјоделие што треба вистински да се направи. Јас, значи, тоа е работа на влада, проекција за бизнес да седне стварно со академска наука, со МАНУ, со факултети, со нас бизнисмени, да извадиме една, па не е важно кој ќе дојде понатаму или како ќе продолжи, да ги имаме основните параметри и правци на развој на Република Македонија. Ние од 90-та година наваму немаме план како и во кој правец ќе се развиваме. Ама вие сега ми зборувате како по книга, дека треба да седнат сите релевантни на маса, да се договорат, но на крајот викате да дека сликањето ништо нема. Кога станавме случај за по книга? Значи, кај нас грешките, по книга веќе можат додат. Јас, кога бизнисот ќе биде во фокусот на место политиката? По другиот живот. Односно, кратењето на капиталните расходи, во принцип се согласувам со ставот на господинот Рафаеловски дека тоа е некако нормално, затоа што тоа ние го гледаме веќе 10 години. Секогаш кога економијата подклекнува и тоа повлекува потреба да се ребалансира буџетот со надолна корекција, секогаш први на удар се капиталните расходи, затоа тоа ни стана нормално. Инаку мислам дека воопшто не е нормално. Може да дискутираме ние за начинот на кој што тие се трошат, дали се помалку или повеќе продуктивни, апсолутно. Меѓутоа, не е нормално и особено во контекст на каква тоа има поврзаност со тековните расходи. Значи, во случајов, таму кратењето е големо, кај тековните гледаме зголемување, под притисок на сите претходно дадени ветувања, од кои што дел биле и на каква подготовка за изборите. Со тоа мислам дека се сложуваме. Така што развоен буџет ќе имаме тогаш кога ќе имаме влада која што ќе каже не, нема да ги зголемувам пензиите, затоа што ми се победни младите генерации, тие треба да ја носат оваа економија и заради тоа ќе ги скратам пензиите, а нема да скратам на други места кои што носат поголема продуктивност на економијата. Такво нешто веројатно и тешко дека ќе се случи без оглед која дека, влада. Да, ние имаме можност да имаме таква влада која што тоа ќе го каже, односно политичка опција да победи. Во сегашната констелација мислам дека не, апсолутно. Професоре, освен капиталните, со ребалансот, оно што го спомнавте, 1,4 милиарди евра треба да завршат за социјални трансфери. Зборувате дека ние немаме развоен буџет и тоа го зборуваме одамна за сите буџети. Добро, до кога нас ке ни бидат буџетите за купување на социјален мир? Видете, тоа е една структурна карактеристика на нашиот буџет, затоа што ја рефлектира економијата. Ние сме социјална економија, каде што имаме еден голем контингент на луѓе кои што чекаат од тие ставки. Проблемот не го гледам толку во структурата, затоа што структурата може да се менува само на долг рок. Не може да се смени веднаш, меѓутоа проблемот го гледам што посебно кај социјалните трансфери имаме постојано зголемување и тоа е добро за тие луѓе што ги примаат тие социјални трансфери, меѓутоа во голем дел тие служат за предизборни цели, но од економска гледна точка таквото алиментирање на социјалата всушност само ја умртвува активноста на тие луѓе на пазарот на труд. Ги прави и она продуктивност која што ја имаат во себе да не може да ја рефлектираат на пазарот на труд. А од друга страна се корисни, нели, за политички цели. Мислам дека тука е главниот проблем. Јас немам против да ние бидеме социјална држава, да ја финансираме социјалната заштита, дури и со поголеми издатоци, меѓутоа да направиме тоа да поттикнува активација кај тие луѓе, да ги поттикне да се вклучат на пазарот на труд и да работат, а не со перманентно зголемување на износите кои што нив им се даваат, само се зголемува нивната мотивација тие да не работат.
Добре, сега малку и ова интимно ќе ја прашам, кога мислите дека ова ќе се случи, дека имаме ни капацитет за ваков буџет да донесаме? Ама видете, ме прашавте на почеток за оптимизмот и песимизмот, така што да. Јас сум оптимист. А Рафаловски дефицитот владата многу лесно никако го продлабочува, кога нема пари, ние посегнуваме по дефицит, овој пат го од 308 милиони евра на 344 милиони евра. Дали е одговорно менеджирање на финансиите? Видите, секоја држава прави дефицит. А ке се надоврзам на неговиот дел околу социјалата, бидејќи им е многу важно, ке нас сите лочиња се помешани. Значи, ВМРО ДПМНЕ треба да е републиканска партија, нели, национално републиканска партија и така натаму, и ако е национално републиканска партија, треба да се потпре на бизнесот. Незините социјални пакети скроз се различни од тоа што треба да го представуваме. И наместо да оди на теоријата на бизнисот и на национално-републиканските партии, не, нема да ти дадам риба, тука ќе те качам на брод и ќе те научам да ловиш риба, оди на позицијата ќе ти дадам риба и се додека ти чекаш од мене риба, ќе бидеш зависен од мене. Тоа го прават социјалните партии. Прават зависност од луѓето, значи прават зависност од луѓето да ги очекуваат таа риба секој ден, а ако не му ја дадеш, ќе дојде како вицот на време со црногорците, кога чекале на пченка и закаснили србите да им донесат пченка и договараат во селото, горе на Ловчен, ќе земат едно стебло, ќе се качи цело село на стеблото и ќе се фрли надоле, бидејќи ќе умрат од глад. Поравно вака да умрат колективно, бидејќи решиле да умрат. И тама се качили на стеблото и трча едно дето и вика, дојде пченката, дојде пченката. А ова вика, дали е исчистена, вика истребена, не е, боси. Значи, ние, кај да е, ќе се сведеме на таа ситуација, бидејќи не гледам друга во оно што го работиме. Значи, не гледам. А буџетот, дали ќе одеме во минус 300, 500 милиарда? Значи, ако се даваат за пензии, нема враќање на тие пари, нити некој ќе може да ги врати. Ако се внесуваат во бизнис, има враќање на тие пари, заради тоа што најзадолжените земји, најзадолжените земји во светот се најпросперитетните земји. А зошто? Заради тоа што на први може да го вратат фито или парчето од кредит што го имаат. Значи, вие, ако може да вратите 1 милиарда или 100 милиарди, земете ги. Не е трагедија да се задолжите. Трагедија е да се задолжите и со денар ако немате да го вратите. Мислите дека ние имаме капацитет да ги вратиме? Ова не е нова дебата. Да, не, ова е постојана дебата, ние постојано дебатираме. Ние, всушност, се задолжуваме, ама не знаеме зашто. Еве и сега, на повидок е еврообврзница, знаеме зашто ќе се искористат парите. Еве, јас да ви кажам, јас како новинар и просто моите колеги, еве, тука ќе земам за право да говорам, да ние пробуваме одговор да добиеме зашто ќе се потрошат парите и како, но не добиваме одговор. Затоа што веројатно и нема, затоа што тие ќе се следат во буџетот и ќе алиментираат тековни потреби, сето она што го гледаме како зголемување сега во ребалансот на буџетот, тоа е трагедијата. Значи, ако, значи, јас сум лично присталица на теоријата, што гледам дека сте и вие, дека треба да се задолжуваме, треба да имаме дефицити, можда во некои подобри времени и повисоки од ова што се сега. Ама дали за чоколаду или за леп? Па тоа е прашањето. Значи, за што е видно ако на чоколада се храниме? Значи, дали ние може да го да ги вратиме парите за чоколада? Дали е за леп или за чоколада? Воопшто не е битно. Професора? Апсолутно се согласувам дека со парите треба да го зголемиме продуктивниот капацитет на економијата. Еден пример е, значи, автопатиштата. Ако имаме подобри автопатишта, ќе дојдат повеќе инвеститори, ќе можат полесно да го изнесат производот на меѓународниот пазар. Пауза за реклами, се враќаме во стилот на Марија Антонета, ако нема народот за леп, нека има за колачи. Разговараме со моите гости во продолжени реклами. Голема летна аутлет промоција во сите салони на Мебел Ви. Не чекајте да ви светне. Сами запалете го светлото. Огромен избор и попуст на над 100 производи. Гарнитури, комоди, детски, спални плакари, кујни и трпезари. Ве очекуваме. Мебел Ви. Квалитет на кој му верувате.
мене поинаква. Состатена за мене. Кокта. Ти реков ли да се подготвиш на време? Со Денови ти кажувам дека моите доаѓаат. Секогаш ме срамотиш. Кога ти доаѓа да зовриеш? Освежи се со неодоливиот Нескафе Фрапе. И биди ладен како лед. Дали знаеш дека Целевита има витамини за секаква пригода? Кога на соседот му е прегласна забавата? И кога си ти тој сосед? Кога ти недостасува ладовина? И кога ти недостасува сонце? Кога учиш до доцна? И кога на вистина доцниш? Кога ти треба концентрација? И кога имаш се? Имаме витамини за секаква пригода. Баш за секаква. Целевита. Кога ти недостасува ладовина? И кога ти недостасува сонце? Кога ти треба концентрација? И кога имаш се? Имаме витамини за секаква пригода, баш за секаква. Целевита. Следете ги најголемите спортски настани во Full HD. Изберете VIP Combo и добите телевизија со најмногу HD канали, супербрз интернет, фиксна и мобилна линија. Се во едно, без предплата цело лето. Изберете и телевизор на 48 рати, Samsung за 349 денари месечно или Philips за 399 денари месечно. Јавете се на 0800-78787 и нарачајте. Повеќе за вас. VIP. Биди храбар и направи го првиот чекор. Нов Best Beyond Sorum во два заводливи вкуса. Best Beyond. Чекор што менува се. Хотел Тино Свети Стефан. Ќе дојдете како гостин, ќе се чувствувате како дома. Совршен избор за вашиот одмор и уживање. Спа и велнес за совршена релаксација. Сместен во идиличен пейсаж на населбата Свети Стефан. Тино Спа и велнес. Здравје и енергија. Со Златен Даб играј за твоите 1 милион денари. Владата го прошири, односно продлабочи бюджетскиот минус од 3,2 на 3,6%. Професоре, од каде пари за минусот? Во најава е нова евробврзница, јас и предходно реков, може би веќе ќе ја објават додека доди интервјуто, но кои се проценките? Да, ребалансот јасно става до знаење дека, значи, во однос на буџетот од почетокот на годината, дека износот што бил предвиден за домашно задолжување сега го нема, а за сметка на тоа се зголемува значајно износот од странско задолжување, така што е сосем јасно дека она што е во најава, новата евроврзница, ќе го финансира тој буџетски дефицит до крајот на годината. Меѓутоа, мислам дека поголемото прашање е дали ќе се оди со евроврзница во поголем износ од оно што е потребен за годинава, во смисла на најава дека дефицитот може би до крајот на годината би бил и поголем од оно што е сега моментално планирано. Ви очекувате дека ќе се оди и во поголем износ од оние веќе кои што сумите што се лиферуваат? Па мислам дека да. Мислам дека да, нели во јавноста простори она информација дека со евроврзница треба да се затвори оној гап што се створи кога во декември не се издаде. Да, кога се преполови, така, да. Кога се преполови, меѓутоа мислам дека износот ќе биде над тоа. Се прашањето е колку ќе биде над тоа. И која цена ќе платиме за тоа? Да, во однос на цената, меѓународниот финансиски пазар е прилично ликвиден. И мислам дека од таа гледна точка околу цената нема проблем, но прашањето е дали таа цена на било каков начин ќе земе предвид дека ние сме во политичка криза. Неодамна Standard & Poor's не го ревидираше кредитниот рейтинг, но ќе видиме дали до крајот на годината некој од агенциите ќе го влоши кредитниот рейтинг, што е многу битно за купувачите на таа евроврзница, што пак се рефлектира на нејзината цена. Рафаловски, во овој триаголник на политичка неизвестност која што трае веќе втора година, ребаланс, буџет изборен, неизборен, едно задолжување, ново задолжување, како го оценувате овој маневар? Ке имаме ли поскапо задолжување на странскиот пазар? Што е тоа поскапо задолжување? Знаете, најскапо ќе биде ако издадат и не ја купат никој. Тоа ќе биде најскапо задолжување. Тогаш ќе падне рейтингот тотално и тогаш
дека може да позајми ни пола денар. Значи, нас евро врзницата значи, тешки не бидам? Значи, што год може да се земе, нека се земе, голема работа која е за повисока камата, ако ние понатаму економијата ни тргне напред, ќе ја смениме таа, ќе земеме друг кредит. Тоа е поопшто познато во бизнесот, ја воопшто не гледам греда, демек сеја која да земеме за 3% или за 4%, а предходно сме имале за 1%, а да се умре работава, нема врска, значи во параметрите и во играта таа калкулација е прениска, или подеднакво е ниска која ќе кажат ние имаме развој со 3%. Значи, развој со 3% во економија е непознат. Развој од 7% нагоре, 5 до 10 години, па да се почувствува нешто помеѓу граѓани. А сето друго е играчка. Така и ова. Мислам, воопшто не е страшно, ако тие може да ја подигнат, нека ја подигнат до максимум. Значи, што е максимумот? 600 милиона, 800 милиона, милиарда, дај Боже, нека ја дигнат. Утре, ако нашата економија тргне, ние секогаш можеме да исплатиме и да ја замениме со друг кредит од 1%. Значи, јас тука не гледам проблем во таа еквилибристика. За мене ќе биде страшно кога ја пуштат и собере само и собере помалку пари од тоа што планирале и од намерата што ја пуштиле. Тоа е многу страшно. Тоа е веќе сигнал дека другите мислат дека нашата економија не чини и дека оди по надолен пат, а еднаш како ќе тргнете и на, во тој правец по надолен пат, тоаш нема нас. Ма видете, практично тоа е невозможно да се случи, мислам, бидејќи за секоја цена секогаш ќе има пари. Така што сепак мислам дека клучното прашање е по која цена ќе биде задолжувањето, а цената е особено битна затоа што не знаеме зошто ги трошиме парите. Јас малку сум постар, па памтам време кога не ни дава. Па Сорос ни даде 15 милиона за да, долари за да формираме валута. Ја памтам малку подолго и памтам кога не ни дава. А со политичката криза, мислам дека сме им качени на глава и на нив повеќе од 2 години. И само се чудам како и до кога ќе реагираат и како ќе не казнат. Како што ја казнија Грција, онака жестоко како што ја казнуваат. Ја казнуваат многу сериозно, иако изгледа дека и попуштаат. Воопшто не и попуштаат и Грција почнува уште повеќе да тоне од она што тоне. Само и даваат на ситно пари за да може да задоволи дневни потреби. А тоа е многу лошо. Кога си во таква една позиција. Јас стварно се плашам, мислам, верувајте ми, стварно се плашам да не дојдеме во ситуација да не можеме да ја оствариме проекцијата на евроврзницата. Не ме секира високата камата ќе се смени ако се подобри економската ситуација и ако седнеме да работиме. Не ме загрижува тоа. Нема, тоа е некоја врста магепсан круг за тоа што како ќе се подобри економијата ако тие пари не ги инвестираме паметно. Не, јас само во економија велам да се инвестираат. Ние ако пак покриваме социјални трансфери со обврзницата, добро толку... во моментов не мислам дека има изгледи дека ќе покриваме нешто друго со тие пари. Дали смитате еве политички дека економскиот притисок е можеби последното решение кон политичка разврска? Видите, вака да ви кажам, јас никогаш не сум излегал на избори за да давам политичка констатација. А поразнат сум во куќа, каде што сум со новинар, поуредник, коментатор и така натаме, сум поразнат со политика и, за жал, ја разбирам. Секаков политички притисок се прави на секаков начин, кога сакате да дојдете од целта, само треба да видиме, имам премал број на информации за да можам да кажам точна констатација. Значи, информациите што ги добиваме се едно, а генералната идеја е друго. Значи, генерално, ниту еден од нас што не учествува директно во преговори, во притисоци и така натаму, не може да ја пофати поентата зошто се прави притисокот или пак зошто се сака да се постигне ваков или онаков политички договор од пржино па натаму. Значи, за мене е неразбирливо меѓународната заедница така да е жестоко заинтересирана, сега политички ќе зборувам, за Македонија, која што во целата, во целиот свет, не знам кој промилен дел го држи, па да е засекирана за незината економија, по обстанок, па за демократските права и така натаму и така натаму. Јас во таа слика не можам да ја пронајдам суштината, бидејќи немам доволен број на информации. Што и да го имам како информација, ми изгледа многу широко и многу неточно. Најверојатно актерите директни знаат нешто, им се наговестува, дали сакаат да го слушнат или не сакаат, исто така немам поима, но пристигнувањето на Нуланд, што се смета за политички булдожер,
apsolutno politički buldožer. Nulant je urna Ukrajina. Ja urna sama, ne urna nikoj drug. Znači, za politički buldožer, povtorno ova Makedonija, jedno to pržino, ta gi vrati nazad, i Han i ova koga si otido, ako ga nego potpiša dogovorom. Podračna gi vrati nazad i svega dojde ovde kada prenese nešto. Ja stvarno, znači, stvarno, ne sakam da zborom za politika, no signalot je mnogo seriozen i mnogo golem. Da li našite saka da je slušnat? Ili povtorno site tije ki mislat da kad se pomudri, stvarno ne mogu. По една ваква политичка консталација, каде што веќе и притисокот е зголемен, дали можеме да зборуваме за фискална стратегија и за оние проекции кои што стојат и дека вистинска искрена определба да се одржат конкретно еве за буџетскиот дефицит и консолидирањето на финансиите. Колку искрено може да се зборува дека токму тоа би ни било фокусот? Веројатно многу тешко. Тоа самото го покажува и самата влада, која што тргнува во спротивен тренд од она што го предвидела во фискалната стратегија. Меѓутоа, на прашањето дали економијата може да биде притисокот за разрешување на политичката криза, мислам дека тоа прашавте. Веројатно да, меѓутоа мислам дека сме многу далеко од таков момент, особено ако сега во економијата влезат свежи пари по основ на еврообврзницата. И јас се сложувам со истото. Значи, ако влезат свежи пари, ние имаме адакта и ние ке... Значи, се во играта или во парите, значи, за жал, таков е светот поставен, не можеме да го смениме. Значи, колку да сте скромен, мора да имате пари да купите леп и нешто дополнително да се прехраните, мора да може да си платите сметка за вода и за струја. На крајот, најскромен на свет да сте, мора да продуцирате некој пари. И ако е тоа така, и ако е вистината таму, не можам да разберам зошто 25 години ние не тргнеме како треба да развиеме оваа наша мала земја, која што во некој период имаше многу поголем капацитет од колку сега, многу поголем капацитет и стручен и секаков. Во овој момент имаме страшен одлив на кадар и на млади луѓе, страшен одлив, кој не смееме да го подцениме, бидејќи ние не можеме да им обезбедиме овдека работа. Тие не си одат заради тоа што има поголема плата во Германија, туку заради тоа што не може ни работа да најде во Македонија. А не може да најде работа, бидејќи бизнисот не продуцира нови работни места. А не продуцира нови работни места, бидејќи не се инвестира во бизнисот. Бизнисот секогаш ќе ги врати парите. Значи, бизнисот не може да не ги врати парите. Бизнисот затоа и постои. Значи, вие кој ќе формирате компанија во државата, прво на кого е должна, на државата е должна. Значи, и давачките, ако умре компанијата, прв кој ќе се разложи е државата. Па ако остане за другите, ќе остане, ако не, нема да остане. Што значи, државата е најголем корисник на бизнисот и на производите на бизнисот и профитите и така натаму. Најголем корисник. И вие, како најголем корисник, да не се грижите за бизнисот, стварно ми е неразбирливо. Само да се надоврзам, веројатно ќе се сложите, можда е друга тема, ќе излеземе, но веројатно интелектуалниот дефицит за кој што зборувате предизвикува оваа криза да трае многу подолго. Точно е тоа. Ние немаме капацитет во овој момент, сакате да кажете? Не, ние немаме повеќе од 15 години капацитет. Да, немаме капацитет повеќе од 15 години, меѓутоа тенденцијата е на влошување, како што ви уште поголемо влошување. И во моментов не може интелектуалниот капацитет адекватно да одговори на оваа криза за да ја разреши. Без разлика дали тоа го гледате од перспектива на владеачката партија, уште повеќе од перспектива на опозицијскиот кампус. Се сложувам во комплет со тоа. И сега во оваа ситуација излишно јас да зборувам дали рибалансот ќе се каква е процедурата на транспарентност во која што се носи, да ќе се дебатира како што стојат изгледите без опозицијата, но можеби е поклучно да ве прашам има ли пари стопанството, каква е ликвидноста? Лоша. Тоа е се што можам да ви кажам. Ама ако сакате да ме прашате дали е полоша од минатата година, да.
А дали ќе биде полоша понатаму ако продолжат вака? Да. И до кога ќе може да издржите? И дали треба да чекаме да издржите? Па не знам. Па не е на бизнисот. На бизнисот е да бидеш жилав и да издржи. Не, се враќаме на младата за жилавост на економијата и се согласувам дека можда ќе биде жилав, бил жилав во минатото во многу други прилики, ама не е тоа клучно прашање. Клучното прашање е кога бизнисот ќе расте. Ние зборуваме сега тука очигледно за преживување и за жилавост. Да, јас не сакам да зборувам на таа тема, сакам да зборувам на тема за раст на бизнисот. Кога ќе зборуваме Рафаеловски за раст на бизнисот? Отворивте ли нови работни места еве годинава минатата година? Следната година или затворивте? Во основа да ви кажам, јас се држам на некој рамниште, успевам да се држам на некој рамниште, со тоа што, како и секој бизнисмен, го кратам профитот од себе си, за да можам да го издржам капацитетот, не заради тоа што сакам да се делам од профитот, туку заради тоа што ако сакам да го задржам капацитетот на компанијата, тоа ми е единствен начин. Значи, мене не ми се случило, а сега се случило да намалувам цени драматично, само за да се одржи капацитетот на луѓето, само за да може луѓето да платат и да не ги оптеретува, а се работи за минорни цени. Значи, се работи за минорни цени на годишна било. Тоа е одсутство на раст. Значи, тоа е како... Што да прикажам јас во раст? Значи, во кој сегмент да го прикажам растот? Јас го одржувам капацитетот на компанијата од преку 20 вработени, за да стварно бидеме она што сме или на пазарот прва, најстручна во овој дел што го работиме. И тоа е вистина. Вие по параметри, по статистика, слободно може да проверите. Не дека јас се нешто сум посебно паметен, него едноставно среќата била на моја страна, бев доволно туп и упорен тоа да го работам и стаса до тоа ниво. Сега челични опици облакам да го задржам нивото да не отидам подоле. Значи, најстрашно е ако отидеш подоле, бидејќи во криза или нов почеток, криза и нов почеток е потполно исти збор, се инвестира. Ама не инвестиравме 2008, инвестиравме 2011. И не може да инвестирате и 2016, кога нема од каде да инвестирате. Значи, веќе нема од каде да инвестирате, веќе границата е достигната и инвестицијата се сведува на тоа да ни помогне Господ дали све ќе пропадне од ова што го работиме или ќе остане нешто на пазаров да се врти. Сакате точна проекција? Ето е точна проекција. Не е оптимистична, не е песимистична. Нас ни остана вербата во Бога, а не вербата во владеачките структури и партиите? Мислам како да ви кажам. Институциите? Значи, вербата во големиот архитект или во Бога, бидејќи сите сме дел од него или парче, е верба која ја имало со генерации пред нас и по нас. И тоа не е важно во кој Господ. Или мислам еден Господ, но во кој пратеник негов. Во која религија и која вера. Значи, ако тргнеме со тоа. А верувате да во институцијата? Значи, ајде вака ќе ви кажам. Ние до сега, во вие 25 години на демократија, сите политички партии се повикувале на народот. Нас, народот, не избра. Ние сега вака ќе ви кажам. Народот ги избра за да носат тешки одлуки, па некојаш да се спремни и да добијат и да изгубат, а историјата ќе покаже дали биле во право или не биле во право. Но се додека се повикуваат сите на народот, само за да продолжи континуитетот, верувајте ми, да требало народ да води држава, немало да се вика народ. Немало да биде Горан, немало да биде Маријан, немало да биде Марина, немало се вика народ, затоа и ние избираме елита за да носи тешки одлуки. За да носи развојни, да носи одлуки кои не му се допаѓаат во еден период на народот, ама народот утре може би ќе ги цени. Повикувањето на народот, во овој момент во светски рамки имаме најсвеж пример на најголемата глупа што можеше да се случи, а тоа е голема Британија, да му даде на народот да одлучи дали сака да биде во Европска Унија. Па, супер, до сега се 300 милиарди во минус. За само неколку дена. Одлично.
така е кој ќе му дадете на народот да дава идеи, да раководи, да креира политика и така натаму. Зато и политичар да си ја сноси одговорноста. Зато и менаджер на фирмата, кој ќе ја пропаднам, не ми е крив работениот, јас сум крив. Добро, дали ние имаме одговорност или не покажуваат и таковите кои што се случуваат, ќе разговарам и во следна прилика се надевам. Професоре, на крај, кратко, колку, дали може просто и да е кратко, што е ургентно по завршувањето на кризата, што треба да се направи од економски аспект? Добро е ова што го отворате, бидејќи мислам дека многу малку зборуваме за што ќе се случува после кризата, без оглед која ќе дојде нејзината разрешница, и мислам дека дебатата треба да се рефокусира на тоа, а не да дискутираме колку ќе биде растот ако продолжи кризата, бидејќи тоа веќе е многу јасно. Значи, тешко е да се одговори, бидејќи ќе треба да размислуваме за некаков нов економски модел. По моје мислење, веројатно тоа не е нешто што треба да се измисли одново. Многу по практично би било ако ние размислуваме за модификација на тековниот економски модел и како тој ќе ни донесе повисоки стапки на економски раст. Некои идеи би биле првенствено зголемување на транспарентноста, како да ги поврземе странските фирми со домашните фирми, како да привлечеме странски фирми кои што се по соодветни на квалификационната структура на нашите вработени, не неопходно на нашите работници. Или да инвестираат во квалификационната структура на идните вработени. Така е, така е. Тоа што подразбира реформа на образовниот систем, меѓутоа реформа во смисла на квалитета, не само штанцање нови универзитети и факултети и така натаму. Мислам дека во овие линии треба да се движи дебатата и ајде да ја отвориме и да дискутираме за тоа. На крај кратко, Рафаеловски, кога дојдовте, ми донесовте книга Патека, човековата свест и слободните дзидари, судејќи по символите кои што се на корицата, станува збор за масонство. Каде е Македонија во оваа цела приказна? Добро се котира на картата Македонија во оваа цела приказна. Има свој издатоци, има свој издатоци директни од Англија, има и други автохтони ложи кои се овдека и кои што се борат да донесат добро за Македонија, значи во буквална смисла на зборот. Така да, тоа е процес. Знаете како, ништо не пораснало за 5 до 10, 15 години, кај нас е тоа релативно нов процес. Значи не е подолг од 2000 и некоја таму. Колку имате влијание, колку имаат масоните влијание во политичките и економските текови? Не е целта да влијаат во политичките и во економските текови. Луѓе, разберите, не е целта, туку е целта да се даде нешто за Македонија, да се даде нешто за Македонија кога ќе пораснете доволно, на пример, сосема е доволно вие да дадете пари и стипендии на деца за студираат на престижни факултети. И тие деца не треба ниту да станат понатаму ако не чувствуваат масони, туку едноставно и да останат во земјата, ќе запамтат во Македонија и за Македонија и ќе донесат некош нешто добро. Овој сигналот мора да завршуваме. Моето име е Марина Узунов, моите гости вечерва, но и ваши Горан Рафаеловски и Маријан Петревски. Имајте пријатна вечер.